Логична беше соработката меѓу Цивил, Центар за слобода и Министерството за внатрешни работи. Добро е да се биде денеска овде, после долги години, откако бевме сведоци и искусивме една изолација на граѓанскиот сектор од страна на институциите кои беа заробени од една клика која, за среќа, веќе не е на власт. Тоа што го гледаме ние како организација за човекови права, како можност, е токму таму каде што прекина соработката меѓу граѓанските организации, граѓанките и граѓаните и оние институции кои се релевантни во доменот на безбедноста, како човеково право, не само како една општествена и државна работа, ние гледаме да го продолжиме она што го започнавме пред долги години. А тоа е токму она што се однесува на довербата и соработката меѓу институциите, граѓанките и граѓаните. Граѓанскиот сектор може да даде силен придонес, многу значаен придонес и како експертиза и како присуство на теренот во борбата против она што е најголема закана во современиот свет денес, а тоа е радикализацијата, екстремниот национализам, радикалниот тероризам и така натаму. Во овој дел е нешто што Цивил може да даде како свој придонес и во доменот на соработка со граѓанките и граѓаните и со ранливите групи кои во оваа сфера можат да трпат големи последици доколку ваква соработка не постои. Исто така, ние сме како организација познати по тоа што сме инволвирани и во доменот на контролата на оружјето од најразлични аспекти и тоа ќе го продолжиме и во овој домен. Да не заборавиме, министре, почитувани присутни, дека Цивил како организација која се занимава и со изборен мониторинг, соработуваше со институциите на државата, оние релевантни институции, кои се обидуваат да ги намалат, односно да ги искоренат изборните нерегуларности. Ќе продолжиме да соработуваме и во тој домен, се разбира, на уште порелевантен и поструктуриран начин. На крајот, ова е уште еден доказ за нас и го поздравуваме за отворена влада, која ова министерство очигледно ја спроведува во целост, како со Цивил, така и со други невладини организации и му дава мултидисциплинарен карактер на се она што ние се обидуваме да го направиме со овој меморандум за партнерство и соработка. Ви благодарам. Благодарам, благодарам.